Мали се шансите овој парламентарен состав да ги донесе измените на кривичниот законник со кои се зголемува рокот на застареност на кривичните дела сторени од поранешни функционери за една третина. Безуспешни беа обидите во текот на целиот ден да се обезбеди кворум за работа на комисијата за политички систем. Представниците од ВМРО-ДПМНЕ и од ДУИ не дојдоа. Председателот на комисијата Александар Кирацовски ги обвини дека ја кочат правдата. Голем дел од политичките партии во овој момент се засекнати со ова прашање, односно добар дел од нивните актуелни или екс високи функционери се офатени со одредени судски предмети кои што се сеуште во процедура и кои за жал доколку не се усвои ова законско решение може да застарат. ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ си ја префрлаат одговорноста едни на други, зафатени биле со други комисии. Барајте од ДУИ, тие не беа внатре да ви кажат како им стои коалицијата. Нашите пратеници беа ангажирани на други комисии, членови и заменици, затоа што денес има повеќе комисии во исто време. И сите ги тераат на брзина без да почитуваат дали има кворум за работа или не. Со измените на кривичниот законник се продолжува и рокот за две години за застарување на првостепените пресуди. Причина за неговото поднесување беше застарувањето за кривичното дело траекторија, во кое беше обвинет поранешниот премиер Никола Груевски. ВМРО-ДПМНЕ е предходно даде начална согласност најавувајќи свои предлози, да не застаруваат дела на функционери и политичари и да не можат аболицирани лица да бидат избрани на високи раководни функции. Но заложбите не се имплементираа.